Укинување на ДДВ на 250 основни прехрамбени производи. Денес повторно побараа од СДСМ. Потенцираа дека семејствата месечно ќе штедат и до 2000 денари, поради што го повикаа ВМРО-ДПМНЕ да не води инат на сметка на граѓаните и да го прифати нивниот предлог. Тоа ќе даде реален ефект и вистински ќе ги намали малопродажните цени на прехрамбените производи, со што ќе се намали и вредноста на потрошувачката кошничка. Учеството на храната и пијалоците во потрошувачката кошничка изнесува 23.000 денари, што значи ефектите од оваа мерка со заштеда и до 2000 денари ќе влијае на заштитата на стандардот на граѓаните и состојбите на семејните буџети. Ја повикуваме ВМРО-ДПМНЕ да не води политички инат врз грбот на граѓаните. Наместо постојано да одбива добри законски решенија предложени од опозицијата, да се одважи и да ги поздрави и поддржи.